квалитативно не може да се споредува заради тоа што нема стандартизирана форма. Како и да е, и во ланскиот, и во годинашниот извештај целта не е постигната. Целта беше Македонија да почне преговори. Минатиот јуни имаше одлука дека Македонија нема да почне преговори, затоа што не почна преговори, без разлика што се лажеше во меѓувреме. И оваа година повторно има одлука дека Македонија нема да почне преговори. Сето останато е прашање на игре на зборови кое што ништо добро не носи на државата.